Штип е подготвен за 11-тото издание на Штипска пастрмалијада. На локацијата кај Дуиле сцената е наместена, денеска угостителите ги подготвуваат штандовите, а веќе е воведен и нов сообраќаен режим во градот. Во меѓувреме сите јавни претпријатија и општината се ставени во служба на настанот. ЈП Исар е задолжен, значи, после завршувањето на манифестацијата да организира ноќна служба. Последните години се покажа тоа како многу добро. Мора да истакнам дека и сите оние кои се учесници во пастрмалијадата имаат договор со ЈП Исар да земат соодветни контејнери, канти за отпадоци. Обезбедувањето на ЈП Исар ќе биде вклучено во делот на обезбедувањето на самиот настан, заедно со фирма која е ангажирана од наша страна, нормално со поддршка на Министерството за внатрешни работи. ЈП Стипион е задолжен комплетно за регулирање на сообраќајот и за паркирањето во нашиот град. Угостителите пак годинава ќе се соочат со построги контроли во поглед на квалитетот. Да напоменам исто така дека од денеска почнуваме и утрешниот ден, а пастрмалијадата официјално почнува од утре и еден апел до моите колеги дека контролата за квалитет на пастрмалиите оваа година ќе биде, да кажам, појака, за да се одржи оној квалитет кој го бара самата пастрмалијада. Секоја година има дополнителни барања за поставување на штандови, али отприлика горе-доле се вртиме некаде на бројка околу 30, 31 угостител. Од општината апелираат до сите штипјани да се покажат како добри домаќини, за и годинава манифестацијата на крајот да се оцени како успешна. Се надевам дека манифестацијата ќе помине во најдобар ред. Ги замолувам штипјани да бидат трпеливи во овој период, затоа што ќе има измени во сообраќајниот режим. Нека им ги пропуштат задоволствата и уживањата на гостите кои ќе дојдат од страна, од цела Македонија, па и од Бугарија, од Грција, од Србија. И верувам дека на крајот, во понеделник ќе заклучиме дека сме имале одличен настан. Во организацијата на самата манифестација се вклучени некаде околу 200 вработени од јавните претпријатија, од општината и волонтери. Од општината потврдија дека музичките ѕвезди кои ќе настапат се веќе исплатени, а исполнети се и обврските кон останатите соработници. Она што преостанува од утре е добрата забава на единствениот фестивал на пастрмалијата и пивото.